почнува новото издание на визита. Во неа денеска зборуваме за правилно позиционирање, односно враќање на изротираниот вратен пршлем во неговата правилна положба, кој што со својата изротираност може да предизвика бројни здравствени проблеми во текот на животот, а пак со неговото враќање во таа положба правилна може да биде и решение за многобројните здравствени проблеми. На оваа тема денеска разговараме со доктор Адмир Демирович, атлас специјалист од Релакс Центарот. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Еве на самиот почеток, како што и досега во многобројните емисии кои што сме ги имале заедно во разговорите, се со цел да ги информираме нашите гледачи, да ја упатиме вистинската информација како да го решат својот проблем, ќе почнеме со тоа што е атлас и кое е неговото значење и функцијата за нашето тело. Атлас, како што знаеме и предходно, да покажеме првиот вратен пршлен кој што ја спојува главата со останатиот дел од трбетот, односно трбетниот столб. Тој го добил значи името по грчката митологија, односно грчкиот бог Атлас, кој што го носил целиот свет на свој грб цел свој живот. Поради самата таа негова местоположба, тој го добил и тоа име. Тој е многу битен пршлен во нашето тело, зошто? Затоа што ја спојува главата со останатиот дел од трбетниот столб и е битен за стабилност и рамнотежата на мускулоскелетниот систем. Така. Дали таа изместеност е вродена, изместувањето на првиот вратен пршлен е вродено или пак се стекнува во текот на животот? Со самото тоа што имаме бројни студии, но уште во 1980-та францускиот педијатар Арлен има докажано значи дека ние се раѓаме со ротиран прв вратен пршлен и со самото таа ротација значи со текот на годините, односно со во текот значи на нашиот живот со игри, падови, собраќајки, таа ротација уште повеќе се зголемува. Така. Но, како што кажавме, со зголемувањето на ротацијата се зголемуваат и проблемите. Зошто? Затоа што низ самиот прв вратен пршлен поминуваат многу битни крвни садови кои што ја носат артериската крв кон главата и многу битно што поминуваат пред него нервус вагус и низ него значи орбитниот мозок. Така. Што е она што може да влијае на изместувањето на атласот? Како современиот начин на живот влијае на сето ова? Што може да го измести? Уште од најраното доба, како што кажавме, значи како деца со детските игри, падови, па подоцни со самиот живот со враќајките, носењето на тешки училишни чанти кај малите деца, односно и повозрасните средношколците, може додатно значи самото седење, стоење, навиката, значи самата животна навика на човекот индивидуата доведува до поголема ротација и поголемо искривување, односно не само на атласот, тој подоцна го искривува и целиот трбетен столб, каде што може да дојде до сколиоза, кифоза и останати проблеми. Да, велиме треба здрав начин на живот да имаме, ама некогаш па и не знаеме дали го одбираме вистинското или не, некогаш пропуштаме некои работи, колку сме физички активни или не сме, или пак начинот држењето, положбата на телото, типот на работата и видот на работата кој што ја работиме цел ден наведнати. Се до тоа влие нормално и денеска со телефоните уште повеќе. Главата е, како што знаеме, 5 до 7 килограми, но што е повеќе наведната кон напред, значи може да додатна тежина да даде, односно до 25 до 27 килограми врз првиот вратен пршлен и останатиот дел од трбетниот столб. Држењето на телото и при стоење, при одење и при седење е многу важно, предпоставувам за... Многу битно. Зошто? Затоа што искривувањето на останатиот дел, значи од трбетниот столб, е со цел, значи, доколку немаме исправно држење, односно седење, па и лежењето на некој начин, и делот каде што ние мислиме дека одмараме, полунаведнати, може да доведе до сериозни искривувања и нарушување на човековото здравје. Па потоа ја чувствуваме болката, вкочанетоста и ред други, проблеми кои... Сето тоа е на таа ротација која што подоцна доведува до искривување. Така. Изместениот или изротиран атлас, какви проблеми здравствени може да предизвика? Тука можеме веќе да ја видиме и анимацијата, да ни ја објасните, па малку посликовито да видиме како изгледа сетота. Што е она што како проблем може да... Еве, сега можеме да видиме тука, каде се наоѓа првиот вратен пршлен и што се поминува низ него. Значи, ете тука, значи, е даден, каде се зглобува со
главата и вториот вратен пршлем. Како го добил името според грчката митологија, односно Атлас кој што го носел светот на својот грб. Како на диагностицирање е докажано уште, значи уште претходно и секојдневно се вршат студии за таа проблематика која што имаме во врска поврзана со самата ротација на Атласа. Така. Многобројни проблеми кои во текот на животот се појавуваат кај некого порано, кај некого подоцна или вака човек како лаик кога би слушнал ќе рече како еден толку мал пршлен може да предизвика толку големи проблеми, посебно како што беше она и болки во зглобовите проблеми со желудникот, со варењето на храната. Да. Имаме три работи кои што се поврзани со самиот атлас. Кои проблеми ги дава? Ги дава циркулаторните, ги дава нервните, односно поради допирање на нервус вагус и ги даваме статичките проблеми кои што може да се јават, односно во врска со скелетно-мускулниот систем. Како што спомнавме преска, во врска со самата таа нарушена циркулација, може да дојде до погашен крвен притисок, намалување на видот, намалување на слухот, болки во главата, мигрени, може да се јава значи и намален вид. Имаме пациенти каде што за чудно видување, дури и видот им се подобро. Так, да. Најчесто ги споменуваме главоболката, мигрената, вртоглавиците, така како едни од најчестите патологии со кои се соочуваат. Меѓутоа и ред други проблеми може да се појават, зуењето, бушите, гастритисот, покачен крвен притисок. Гастритисот, зуењето, бушите, сето тоа, како што кажавте. Зуењето, бушите, вртоглавиците се како последица на нарушување на таа циркулаторна функција која што ја нарушува самата ротација на атласот ја дава. Второто, како што кажавме, заради засегнување на нервус вагус, имаме зголемено влачење на желудечен сок, каде што подоцна доаѓа до инервација на самиот желудник, односно зголемено влачење на гастричната киселина и нарушување на сламата слузокожа во самиот желудник, каде што подоцна се ува тој гастрит, па да не кажеме полошото и чир на желудник. Она што го видовме и на анимацијата, едно рамо пониско, друго повисоко, така тоа е, односно да. Изместеност, па и на кавицата, тоа што... не го забележуваме да. Сами, така не веројатно не можеме да го. Секако, туку при преглед, како што кажавме, кај самите луѓе при преглед може да се забележи, значи кога ќе легне, кога ќе се направи прегледот, едната нога е покуса од другата. Зошто? Затоа што имаме ротација, скртување на едната страна на мускулите, засегнување на кавицата, трошење на самиот зглоб на карличниот дел, трошење на, па може да се јавиат и болки, може да се јават во колкот, болки во колената, но и скратена должина на едната страна, значи на телото. Да. Каде што со самата репозиција подоцна на првиот вратен пршлен се поставува, значи, карлицата во тој битен место, таа битна местоположба која што треба да има и нозете се исправат. Аха. И со текот на времето се си добива повторно да. Положба каква што треба затоа да има. Затоа што имаме ротација, доаѓа значи да трошиме тие меѓупршлински простори и со самото тоа допирање на нервите, па како што кажавме заради тој мускулоскелетен дисбаланс, трошиме тие меѓупршлински простори, допирање на нервите, болки во зглобовите, болки во рамената, болки во самата значи карлица, па значи може да дојде и до пролапс, протурзија на тие места. Така. Ротираниот прв вратен пршлен влие и на вториот пршлен, така? И се добива некој ефект, како домино ефект, така? Па проблемите почнуваат да... Самата таа ротација, како што спомнав, трошењето на сите тие меѓупршленски простори, заради тоа што имаме неравномерно држење и, како што кажавте, тој домино ефект, ги зафаќа сите пршлени, долж рбетниот столб. Но, не е само проблемот во рбетниот столб, како што спомнавме предходно, проблемот е во целиот мускулоскелетен систем. Зошто? Затоа што сите тие останати движења, односно колко се до тоа е поврзано во врска со тој рбетен мускулоскелетен систем кој што го носи самиот рбет. Така, да. Лошата циркулација со веќе враќањето нели во положбата која што треба да биде нели на атласот веќе се подобрува и самото тоа. Да. Така.
Така. Какво е вашето лично искуство со местењето на атласот? Кај вас превентивно заради одреден проблем? И еве барем во кратки црти да не кажете што е доктор атлас специјалист. Атлас специјалист не може да биде секој, значи не смее да го работи додека нема претходна обука. Значи без претходна обука како атлас специјалист би било ризично нормално да се примени таа техника која што некој може би ја запазил, но претходно немало обука за да ја примени кај пациентите. Затоа имаме соодветна обука, каде што подосна со нашите ментори проценуваат колку сме спремни, колку сме обучени, тогаш можеме да постапиме значи, со самата метода. Моето прво искуство беше лично на мене искрено, каде што местењето го наместив кај мене превентивно, немав никакви тегоби за подосна да го спречиме пропагирањето заради тоа што секој има, како што кажавме, секој се родил со таа ротација. И јас ја имав, но немав моментално никакви тегоби. Затоа пожелно е превентивно, за да немаме подосна проблеми во самиот живот. Така, во сите оние тегоби или проблеми кои што може да се јават во текот на животот, искривувањето на арбетот, сколиозите, кифози, лордози, спондилозата е многу чест проблем. И велиме чудно ние кога ќе слушнеме дека кај млади луѓе се повеќе се појавува, ама тоа си е начинот на живот, начинот на живот, секојдневното денешно работење, седење, стоење, па како што спомнавте преска, начинот на работење, компјутери, секој втор денеска е со работа на компјутер, па подосна наместно на одмарање телефоните, доведува до значително и побрзо искривување на самиот рбетен столб, затоа што имаме ротација, но со самото тоа држење кое што го имаме неприродно, доведуваме до побрзо искривување на тој дел. Така, кој се може да го мести атласот, кај кого се препорачува заради проблемите кои што ги имаат, меѓутоа кај дел од некои луѓе и превентивно, за да спречиме појава. Како што кажав, единствено иминатиот пат во минатата емисија, единствено кај бремени жени и кај свежи повреди на делот на вратот или операции, не се препорачува местење на првиот вратен пршлен, односно репозиција на самиот атлас. Но, сите останати, сме имале пациенти, што се вика, од најмало доба па до 92-3 години. Пациенти кои што го местеле атласот. Нивното искуство е големо, значи некој веднаш ги осеќа подобрувањата, некој подосна, но, како што кажав, единствено бремените жени и свежите повреди на вратот се контраиндикација на местењето. Така, превентивно зошто превентивно, е добро кај децата да се направи? Тоа уште не го спомнавме, зошто? Затоа што е подобро да се спречи понатамошното пропагање. Сите знаеме како што спомнавме, има студии, сите имаме прв изротиран вратен пршлен, да го спречиме понатамошното пропагање на останатиот дел од рбетниот столб, односно и од сите зглобови понатаму. Така, така, да. Подобрувањето, односно велиме ублажување или олеснување на симптомите, барем за почеток. Веројатно кај секого различно ќе биде, така? Тоа подобрување на состојбата. Со и од што зависи? Ротација. Да, со самата ротација. Ние го ставаме пршленот во таа положба која што треба да биде. Се враќа циркулацијата кон мозокот, се враќа, значи мозокот е спремен за подобра работа затоа што имаме подобра циркулација, регенерацијата се подобрува. Сега, доколку пациентот има подолг временски период тегоби, нормално потребно е поголемо доба за регенерација, односно време. Кај некои пациенти веднаш ја осеќаат таа разлика, некои подоцна. Зошто? Заради тоа што ако трајала некоја промена 2, 3, 5 години, ќе му треба на телото период за се оправи, значи да се регенерира таа меѓупршленска рскавица, па се регенерира тој зглобен систем и за да осети подобрување на самите симптоми, односно олеснување или целосно отргнување. Да, но во секој случај првично ќе почувствува веќе многу подобра состојба, значи, така од она што претходно. Од пациентите првично ја почувствува таа олеснителност во самиот врат и долж рбетниот столб. Така, атласот се мести само еднаш. Да. Во животот, така? Нема тука повторување, па атласот, така, како што спомнав минатата емисија, се мести еднаш, без потреба, значи, повторна репозиција да има, но не е безболно, но е 100% безбедно. Како што кажавме, имаме пациенти од најмала доба, од бебиња, па се до 92-3 години пациенти. Но во секој случај, процедура која што... Кревки, што така би рекле.
Така да. Потребно е од кога ќе се намести атласот да се придржуваат пациентите кои кон некои ваши препораки во смисла на менување на стилот на живот, некои лоши навики кои што претходно ги имале, да ги сменат за да го чувствуваат подобрувањето и понатаму, да не се враќаат назад. Потребно, што е од наша страна? Прво, значи, им кажуваме дневниот внес на вода да не е помал од потребите на самото тело. Тоа е прва, значи, работа. Останатото го вршиме прегледот, им кажуваме сите останати, значи, работи кои што треба да ги применуваат, секој поединечно и секој различно. Така, да. После колку време треба да се направи контрола, треба да се провери и да се види каква е состојбата кај оној кој што заради одреден здравствен проблем дошол и одлучил да го направи атласот? Секако. Контролите не се задолжителни, но пожелно е да се направи. Контрола за да се види самата дисциплина на пациентот, дали се придржува на тие совети кои што ќе му ги кажеме после репозицијата на атласот и, значи, самите тие вежби кои што ќе му кажеме, дали ги изведува правилно. Така, искуството со сите пациенти што кои што досега сте го местеле атласот? Секој искуство со секој пациент можеме да кажеме дека е различно. Значи, како што кажав предходно, подобрувањето некои веднаш го чувствуваат, каде што имале вкочанување, значи, во пределот на вратот, во рамената, болки во раците, веднаш им се отргнати, но кај некои им е било потребен период, значи, не од неколку месеци, за да ги почувствуваат тие подобрување. Така, оние кои што долги години се мачеле со мигрена и главоболката е мачна и тешка, ама пак мигрената е нешто што, нели, некако се опишува како најтешко нешто. Да. Сите тие проблеми кои што се врзани со мигрената, вртоглавицата, најчесто кај нашите пациенти веднаш ги чувствуваат тие проблеми, односно промени. И при самиот излез од ординација, тие веќе се заблагодарни. Така, да. Како изгледа првично прегледот, доаѓањето, па до моментот на местењето на атласот? Прегледот, што, значи, се поминува како процедура? Да. Прегледот, како што кажавме и претходно, мора да ја донес, мора. Пожелно е да ја донесе документацијата што ја поседува, затоа сите што имале проблеми, сигурно претходно снимале, има, значи, документација медицинска, да ја донесе, да видиме со кои проблеми ги имаат, односно со кои проблеми се соочуваме, за да кажеме дали е за местење на самиот атлас, да видиме до кај е проблематиката, во кој предел на арбитниот столб и што може да се превземе понатаму. Зошто? Се прави преглед, значи се опушта телото, се масира, па подосно се пристапува кон местењето и репозицијата на првиот вратен пршлет. Така, таа е целата процедура, веројатно не трае премногу долго, така? Се зависност од пациентот, значи не можеме да кажеме, самата репозиција трае па највеќе до 5 минути, но припремата, односно самото психичко припремање на пациентот и изборење да се види дали пациентот е психички подготвен да се направи репозиција кај него, трае полого, отприлика половина час. Така, значи разговорот, земањето, значи, на анамнезата, претходно разгледување на сите, целата сета документација што ја има донесено, отприлика негде околу половина час. Така, оно што е многу важно, нели, секој да знае дека е многу безбедна процедура, иако болката, секој има различен праг на толеранција на болката, ама е подносливо и издржливо. Поради така? Прагот на болка, кај секој нас е различен, кажуваме, 100% е безбедно, но не е безболно. Зошто? Заради тоа што прагот на болка кај секој од нас е различен. И не можеме да кажеме дека е безболно, затоа што некој го сеге како болка, некој дури како некаков притисок или па дури така? Пријатно. Така, може да кажеме дури и пријатно. Така. Имало случаи кога ќе дојде член во семејството да го намести атласот, па потоа тоа свое позитивно и добро искуство го пренесува и на останатите членови на семејството? Без оглед и на возраста и проблемот кој што го имат, или пак може би и да немаат проблем, а сепак да го наместат. Најчесто, како што спомнавме, пациентите кои што веќе имаат, и најдобра реклама е, значи, по самата репозиција, кога ќе имаат подобрување, нормално се уваат, нема денеска во денешницата кои нема проблеми со вратот, со грбот, и најдобра реклама секако можеме да кажеме дека ние од самите наши пациенти, затоа што имаме позитивен фидбек. Така. Ограничувања во возраста немаме и тоа треба, нели, да го повториме, што е многу важно, бидејќи луѓето во малку поодминати години некогаш и се плашат да преземат никакви такви
зафати, да се охрабрат на да направат такво зафат, нешто. Да. Можеме да кажеме како што кажав, да. Најбезбедно е без, значи, да не се плаши воопшто никој, поради тоа што имаме обука која што претходно ја припремаме, односно нас не припремаат и се врши, значи, репозицијата подосна од кога ние ќе бидеме целосно припремени. Како што кажавме, се врши и кај бебиња од најрана возраст, затоа што потребно е, односно, подобро е превентивно да се намести, но и кај повозрастни пациенти кои што може, како што кажавме, кревки во години, дури сме имале, како што кажав, во подоснежното доба од самиот живот. Така, да, велиме ке децата превентивно, бидејќи децата ги немаат овие проблеми кои што ги набројуваме сега, освен оние искривување на арбетот, кај секого различно во различен степен или на различна возраст, најчесто сколиозите. Да, тоа е најчесто, како што кажавме претходно, поради самата таа ротација, нивното држење, па дури седењето, носењето на тешките училишни чанти, сето тоа ги до подрастично и побрзо и поголемено искривување на самиот трветен стоп. Така, да. Главоболките, мигрените, зоењето во ушите, вртоглавицата, дали најчесто само за тоа или пак и за други проблеми, вака слушајки нели по медиумите од оние едукативни емисии кои што ги подготвуваме за нашите гледачи, дека и за многу други проблеми може да се охрабрат да го наместат атласот, односно да се врати во неговата правилна позиција. Да, како што кажавте, и вртоглавиците, мигрените, сето тоа се е проблематика поврзана со првиот вратен пршлен, односно самата негова ротација, која што имаме засегнување, и видовме и на самата анимација, засегнување на тој дел на крвните садови, но имаме исто така и друга проблематика, која што ја спомнавте. Значи, не е само тоа, се и болки во раците, искривување на самиот рбетен столб, каде што подосна доаѓа до пропаѓање на тие меѓупршленски простори, стеснување, па болки во нозете, болки во раците, трење на прстите, болки во рамото, болки во плешки, каде што подосна или порано, кај секој од нас ќе се јават поради самото тоа искривување. Кога споменувате и трнење на рацете, прстите или пак до некаде нели во делот на раката, тоа не плаши најмногу во прв момент, мислејќи дека е поврзано нешто со срцето. Дали најчесто ваквата манифестација е заради болка во вратот, некаква спондилоза или пак притискање на нервите? Спондилозата, која што е најчеста кај сите нас, заради тоа искривување кое што го имаме денес и начинот на седење и работа, доаѓа до теснување на тој меѓупршленски простор, пропаѓање на тие пршлени и доведување до допирање на самите нерви, па подосна, како што викате, првата интуиција што имаме ние дека имаме проблем со срцето, болката во рака или трнење на прстите, и доаѓаат пациентите нормално, првично дека со ЕКГ дека треба да почнат, но можеме да кажеме дека најчесто проблемот е спондилозата. И затоа што имаме трнење на самите, болки во плешки, болки во самото рамо, па дури и неподносливо до толку што не можат дури и да спијат. Така. Е многу честа патологија кај популацијата и по возрастната и по младата спондилозата, барем и од вашето искуство кое што досега го имате од она што како проблем се јавува кај луѓето? Како што кажавме, најчесто спондилозата не можеме да ја сврстаме како популацијска на одреден дел на некоја генерација, таа најчесто го зафаќа, значи, целата популација. Од најмала доба па до еве ги тие артерии кои што се засегнати од страна, значи, на ротацијата на самиот првратен пршлен, односно артерија вертебралис која поминува низ него. Со самата таа ротација што имаме намалување на луменот на тој дел од артеријата и доведување до намалена оксигенација и хранливост на самиот мозок. Засегнат е и предниот дел, значи, од самиот првратен пршлен. Сега убаво ќе ни прикажат дека со самата таа ротација го имаме оваквото стеснување, каде што е намален самиот проток на крвта. Да, не е воопшто лесно и едноставно секојдневието да ви поминува со вртоглавица, со главоболка, со зуење во ушите, посебно вртоглавицата. Некои луѓе дури и се плашат да излезат надвор или да одат некаде, да не на некое место им се случи, да изгубат свест, да паднат или пак не функционираат како што треба.
Најчесто ни доаѓа такви пациенти со страв дека нормално вртоглавицата не му била до сега секојдневие, со, како што кажавте, с големен страв да не му се случи нешто, да не падне, да не се струполи на среде улица, каде што нормално нема кој да му помогне во тој момент. И доаѓаат каде што после одреден, значи можеме да кажеме одредено време, па дури кај некои пациенти и веднаш, осеќаат подобрување и се заблагодарени во врска со тоа. Да, колку е важно едно такво олеснување да имате и да се вратите повторно, нели, на нормалниот начин на живот. Рековте дека треба да се придржуваат до одредени совети и препораки. Го прават ли тоа луѓето или пак едноставно кога ви се олеснува болката или проблемот, па заборавате дека треба правилниот начин на живот да го водите понатаму? Добро го спомнавте тоа. Како што знаеме сите, ние сме на некој начин дисциплинирани додека имаме проблеми. Но подоцна, наместо да продолжа со тие совети и тие начини на, ете, да кажеме, на некој начин живот, пациентите доаѓаат пак нормално, не со толку зголемени, но со помали симптоми, и кога ќе ги прашаш, воопшто не биле, не се придржувале во одредениот период предходно. Значи, од кога прекинале да се придржуваат до самите тие совети, настанал тој повраток на симптомите. Така, да. Знаете, во секоја емисија спомнуваме колку е важна физичката активност, колку е важно редовниот внес на водата и ред други работи кои што треба да ни бидат наше секојдневие, и ќе повторуваме за да го научиме и да почнеме да го применуваме сето тоа. Физички треба да бидеме активни, кој колку може така, па макар и пешачењето нека биде за некого единствениот избор. Најдобро, како што кажавте, физичката активност, кој што за жал никој од нас денес многу ретко ја практикуваат, па јас дури од самата физичка активност им го препорачувам пешачењето. Затоа што ето некој нема можност, нема временски ограничен, можеме да спомнеме дека барем пешачењето до работа, пешачењето во слободниот дел после работа е најдобро решение за самиот човек. Да имаме барем некаква физичка активност. Така. Внесот на водата, пиењето на вода, буквално за секој дел од нашето тело и за секој орган е добре дојдено? Да. Како што кажав ми предходно, на самото тело, на 25 килограми, потребно му е литро вода. Зошто? Сите знаеме, наводно, тие 2 до 3 литри вода, но денеска можеме да кажеме дека женските се отприлика 70-80 кила, машките се 100 кила, односно, треба да биде 3 до 4 литри внес на вода. Зошто? Затоа што идеме на 25 килограми, треба оптимален внес на вода на самото тело, потребно му е 1 литар на 25 килограми. Така. Во ова денешно време на COVID-19, веројатно и некој ќе рече како се изведува самиот преглед и самото местење. Значи, во еден момент не можете да имате со пациентот оддалеченост од 2 метра, така, при местењето надлозот, меѓутоа се запазуваат сите мерки на заштита, носењето маска, дезинфекција, и во тој поглед треба да бидат сигурни дека е преземено се што треба и нема никаква опасност. Секако, ние ги почитуваме мерките за заштита, препорачени од самото Министерство за здравство, и нормално, и пациентот треба се придржува до влагањето, од самото влегување на пациентот во ординација, задолжително е носење на маска и дезинфекција на раце. Каде што, како што кажавте, во одреден период нормално, но секако сме под заштита. Ама не сте лице в лице, туку приместењето, така, надлозот, бидејќи на вратот се. Не сме лице в лице, но мораме да имаме непосреден контакт, така, што би се рекло. Така, да. Што не е нешто страшно. Така. Ќе ги поканам нашите гледачи да останат и понатаму. За многу брзо, кратко време, ќе имаме една моја драга колешка ќе ни се придружи овде во студиото, за да ни го каже незиното лично искуство, проблемот кој што таа го имаше. Го наместивте атласот, па да видиме после еве отприлика 10 дена, иако некогаш ќе речеме е краток период за да се види и почувствува подобрувањето, ама олеснувањето во секој случај е тука присутно. Кога лично ќе слушнеме од некого заради каков проблем одлучил да го мести атласот и какво подобрување потоа се почувствувало, тогаш веќе ни доаѓа и поверодостојно од сето она што и вие го зборувате, меѓутоа и лично искуство на пациентите. Ќе причекаме да видиме тогаш колешката. Секако. Така, секако. Да видиме незиното искуство. Така, почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. Краток джингл, веднаш потоа продолжуваме.
Да, почитувани гледачи, тука веќе со сето ова го заокружуваме ова денешно издание на визита. Слушнавте за сите оние проблеми кои што може да ги направи изместениот атлас, но и што како придобивка можете да добиете кога тој ќе се врати во неговата правилна позиција. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. Точно во 12 часот проследете го ТВ Шопот, а во 12 часот и 15 минути веќе и најновото издание на Мојот најдобар рецепт. Останете и понатаму со програмата на канал 5 телевизија. Имајте убав и пријатен ден.